Штип, како и секогаш, со осет за туѓата мака, болка и страдање и подготвен да помогне. Единствен во државата организира хуманитарен концерт за помош на семејствата на загинатите полицајци во Куманово. Тоа е немалкото што можеме да го направиме во овој момент за нив. Влада веќе одреди одредени мерки и финански надоместоци, затоа што сепак тоа се тие што загинаа си родители, имаат мали деца, имаат семејства, сопрузи. Мислам дека овој концерт ќе привлече и ги повикам штипјани да учествуваат на тој концерт, да купат една карта. Исто бизнис заедницата нека купат одреден број на карти. Партнер на општината во организацијата на концертот се наставниците и учениците од Средното музичко училиште Сергеј Михајлов. Ќе настапиме со 12 точки, каде што значи ќе биде измешно, ќе има хор, ќе има ова гудачки ансамбл, ќе има значи некоја джез изведба на композиција, но се ќе биде значи балада, се ќе биде баладично, за да може на еден достоинствен начин да можеме да ги испратиме овие бранители. На концертот ќе учествуваат околу 30 ученици, кои за кратко време успеа да подготват целовечерен концерт. Јас сум хорист и на концертот утре вечер ќе настапиме со Ава Верум Корпус и Кале Шанге. Ги поканува сите заинтересирани да дојдат и да донираат за сите, за семејство на загинатите борци. Концертот ќе се одржи утре вечер со почеток во 20 часот во Домот на културата Ацо Шопов. Влезницата е 100 денари.